Двата главни приоритети на новата владина коалиција во Македонија се решавање на долгогодишниот спор со Грција околу уставното име на државата и влегувањето во НАТО под референцата поранешна Југословенска република Македонија, вели лидерот на ДУИ Али Ахмети во интервју за грчки Катимерини. Според Ахмети, потребно е да се имаат во предвид геополитичките прашања и да се работи напорно на пристапувањето на Западен Балкан во ЕУ и НАТО, бидејќи придобивки ќе имаат сите. Решувањето на спорот за името е еден од најголемите приоритети. Ние сме соседи и нашата заедничка иднина е Европската унија. Грција мора да го носи факелот кој ќе не води кон ЕУ. Земјата може да се приклучи кон НАТО со привременото име пред да продолжат разговорите за решавање на спорот. Лидерот на ДУИ истакнува дека Република Македонија немала максималистички намери против Грција. Сакам категорично да кажам дека Скопје нема никакви територијални претензии кон Грција и сакаме да ја увериме Атина дека Грција нема да се соочи со закана од својот северен сосед, вели Ахмети во интервјуто. Околу односите со соседите, премиерот Зоран Заев во интервју за Босанската телевизија 1 изјави дека новата влада веќе го решила прашањето со Бугарија, а оптимисте и за решавање на спорот со името со Грција. Сакаме да унапредиме соработката во целиот регион, така и со нашите соседи. Веќе го решивме или е пред решавање прашањето со Бугарија. Имаме проблем со нашиот јужен сосед Грција околу името Република Македонија, но веруваме дека постои решение и на тој проблем, затоа што веруваме дека навистина можеме да имаме само добробит за двете земји и за целиот регион кој унапредиме соработката. Содржината на договорот за добрососедство со Бугарија, кој според најавите викендов треба да биде финализиран, останува енигма и за Македонската академија на науките и уметностите. Председателот на МАНУ Таки Фити признава дека владата работи нетранспарентно и дека не побарала никаков совет од МАНУ за она што го преговара и договара со официјална Софија. Фити во гостување на телевизија 24 кажа дека не знае за што е преговарано и за деталите на договорот меѓу Македонија и Бугарија. Тие не даваат отворени информации, немаме транспарентност во тие процеси, слично беше и со платформата, ако се сеќавате, за која што се бараше МАНУ да се изјасни така натаму, каде што ние рековме дека ќе се изјасниме во нај момент кога тоа ќе се обелодени. Сега ќе дојде во собрание јазикот за овој закон за напредување на употребата на албанскиот јазик. Ние тогаш само тоа го кажавме, ништо нема да прифати МАНУ што е надворот уставот и законите во Република Македонија. Истото и сега го велиме, се разбира дека МАНУ, која што има и законска, да речем, обврска, да бдее на националните интереси, да ги афирмира, да ги развива и така натаму, нема да остане индиферентна ако има такви работи. Вчера не кажа ништо посебно премиерот Заев. Во однос на индиферентноста на МАНУ за случувањата кои ги има државата во овој момент, со критика и поранешниот министр за надворешни работи од редовите на СДСМ Денко Малески. Тој во својата најнова колумна пишува дека МАНУ како институција е со скапана политичка и правна мисла, во која нема прогресивни идеи и која е без никакво влијание во општеството. Според Малески, новата власт на Заев во МАНУ гледа само плен во престижното име на институцијата, само за да ја легитимира својата моќ.